2006-та во светот ќе ја паметат како година на Моцарт. Родниот град Салцбург е целиот во знакот на Моцарт. Во Хрватска и Србија се одбележува годината на Никола Тесла, големиот научник кој се гордееше со својата хрватска татковина и српско потекло. На Балканот уште една нова држава, Црнагора. На 3. јуни 2006 година Црнагора прогласува независност. Во Македонија 2006 е година на парламентарни избори. 2006 е година на пробив на преродената ВМРО-ДПМН на политичката сцена во Македонија. ВМРО-ДПМН на изборите настапува со Сдружена опозиција, во неа се Социјалистичка партија на Љубисав Иванов Дзинго и Либералната партија на Стојан Андов. За големите партии и за медиумите, наинтересни се дуелите на кандидатите на ВМРО-ДПМН и СДСМ по изборните региони. Груевски-Бучковски, Пенов, Трајко Славевски, Весна Јаневска, Владко Ѓорчев, Никола Поповски, Силвана Бонева, Радмила Шетеринска, Љубиша Георгиевски, Љупчо Георгиевски, Антонио Милошовски, Јани Макрадули, Али Ахмети Дуи, Арбен Џафери ДПА. Па во тој период кога излегува имињата на носителите на листи, Никола Поповски беше министер за финансии и претходно беше председател на Собранието на Република Македонија. Мислам, 4 мандати пратеник во Собранието исто така. И кога тој дознал дека јас ќе му видам против кандидат, чув, значи, сега е ова скопски муавет, значи, куларски и слично, тој решил да почести ручек со своите сработници, затоа што, ете, со Ѓорчев ќе биде релативно полесно, ќе видиме противници, но СДСМ ќе победи и така натаму, така некако се изразил. И јас го чув тоа и си реков, добро, нема проблем, ќе збориме на 5 јули вечерта кога ќе дојдат резултатите. 2006 година започна со примена на Законот за заштита од пушењето, што подразбираше забрана за пушење на јавни места. Но во повеќето од рестораните и другите јавни локали слободно се пушеше, па дури ниту кафеанџиите, ниту пушачите во првите денови од важењето на законот не се исплаши од инспекцијата, која за празничните денови не работеше. Казните беа драконски, за пушачите по 15, за кафеанџиите 250.000 денари. По 14 години од објавување на првата англиска верзија, во првата половина на јануари, беше објавено македонското издание на најважната книга за античка Македонија, Под сенката на Олимп, Појавата на Македон, од авторот Јуџин Борза. Американскиот историчар Јуџин Н. Борза, универзитетски професор и водечки специјалист за античка Македонија, децидно тврдеше: македонците од своето формирање како држава и народ биле и се посебен етникум. Во книгата, Борза за Македонија пишува во повеќе поглавја, за незината древна историја, за земјата од географски, климатски аспект, за македонците како народ, за формирањето на Македон, првите кралски лози на Аргеадите, за неколкуте династии се до Александар IV. Меѓу другото, тој не само што ги разделува грците и македонците како посебни племиња и етникуми, туку и го докажува нивното меѓусебно ривалство, па и непријателски однос. На 24. јануари почина Марија Мирчов-Скаловска, истакната македонска оперска и концертна пејачка. Своето музичко образование го завршила во Средното музичко училиште во Нови Сад, а првиот професионален јавен настап го има со улогата на Микаела Кармен во 1950 година. На сцената на Македонскиот народен театар, МНТ, доаѓа на покана како солист на Новосадската опера 1950-1952. При крајот на својата кариера, успешно се занимава со вокална педагогија. На 17. февруари, во Македонската опера, се случи премиерата на Волшебната флейта, со која и Македонија се вклучи во одбележувањето на 250 годишнината од раѓањето на Моцарт. Пред изборите во март 2006 година, СМ Дистрибуција беше продадена на австриската компанија ЕВН АГ, за што беа платени 175 милиони евра за купување на 70% од акциите на СМ. Преостанатиот дел од акциите ЕВН ги купи во јануари 2007 година. Тој
во првата половина 2006 година пред изборите се обиде и донекад успеа да распродаде што може да распродаде пред неговото заминување и го реализираше приватизирањето на електростопанство на Македонија и покрај огромното противење од наша страна и покрај тоа што укажувавме дека таков чеко не треба се направи во очи избори, пред избори, дека веќе тие го губат легитимитетот и дека не може на месец-два пред избори да ја завршат приватизацијата, тој сепак одеше до крај. На тендерот за продажба на македонската електромрежа учествуваа три фирми: австриската ЕВН, италијанската ЕНЕЛ и чешката ЧЕЗ. Непосредно пред доставувањето на понудите или на само еден час пред истекот на рокот, од трката се откажа германската РВЕ. Овој момент фрли сенка на целата постапка. Одговорот на представниците на компанијата беше дека не сакаат да ги коментираат причините зошто се повлекуваат. По сите контроли што ги направиле, решиле да не учествуваат на тендерот. За време на постапката за избор на понудувач, невладината организација Глас на светлината организираше протести со барање електростопанство на Македонија да остане во државна собственост. Скопје со денови беше под блокади. Планираме да го блокираме градот како превентива, за да не се понатаму парализира целата република и целото стопанство во републиката. На најавите за секојдневни блокади на сообраќајот во Скопје во владата одговараат дека се почитува законот при утврдувањето на приватизациониот модел на ЕСМ, а ќе се почитува и при утврдувањето на правото на протест за гарантирано со уставот. Против начинот на кој се бираше новиот газда на македонскиот електродистрибутивен систем беше и тогашната опозиција и експертската јавност. Сепак, на 24 март, ЕВН стана собственик на 70% од акциите на ЕСМ. Вкупната сума, што ја плати австрийците, изнесуваше 225 милиони евра. Наредната година, компанијата купи уште 20% од капиталот на компанијата. Во судницата број 13 во Основниот суд 1 започна судски процес против Агим Красничи, брат му Бесим, Африм Герати и Лјури Фатмир, кои беа обвинети за подготвување тероризам. Според обвинението, на 2 април 2005 година, Красничи заедно со останатите обвинети ископале ровови во местноста Борови и под лесна воена опрема изведувале воено-тактички вежби и во униформи правеле вежби. Обвинението ги товарело за недозволено снимање на делови од Скопје. На 12 април, Уставниот суд на Македонија ги поништи пратеничките привилегии, односно, пратениците го загубија правото да земаат дополнителна дневница за присуство на седниците, правото за предвремена пензија со 25 години работен стаж и 55 години старост за мажи, односно 53 години за жени, правото на стекнување предвремена старосна пензија по основа на само 2-годишен пратенички мандат, правото за 80% семејна пензија за починат пратеник. Неколку дена подоцна, продукцијата Контрабанда го промовираше својот прв заеднички проект. Тоа е телевизиската анимирана серија Еднооки, зад која стои еден од авторите на серијата и режисерот Борис Дамовски. Битката за победник на изборите почнува веќе со изборниот законик. Законикот е предмет на бројни дебати и критики. Особено собраниските расправи на 21. и 22. се фокусирани на законикот. ВМРО Народна партија обвинува дека со законикот ќе се лажираат изборните резултати. Компромисот меѓу ВМРО и СДСМ за вклучување на нивни партиски представници во избирачките одбори за Народна партија представува договор меѓу големите партии против помалите. Изборите се голем тест за македонската држава. Мислам дека ние имаме проблеми со политичката култура. Не само партијата што е на власт, туку и опозицијата е проблематична. Зошто? Затоа што тие заборават и партијата која е на власт и тие што се во опозиција, дека од денот на избори кога ќе се објават изборните резултати, престанува таа политичка пресметка и почнува еден период на соработка. Страсбур бара цивилизирани избори. Македонија се уште во постмониторинг на Советот на Европа. Страсбур има критики за сите изборни процеси во Македонија. Скандинавски избори се недостижен идеал. Јавноста стравува дека ова ќе бидат избори на кои пак ќе има оружје и насилство. Единствено стравувавме да не ни се случи фалсификат, бидејќи Бучковски не изгледаше подготвен на се во тоа време, но со подршка на меѓународната заедница се успеа да се дојде до еден концепт во кој што председателот на Државната изборна комисија
ќе биде од редовите на опозицијата. Тоа некако влеа некаква доверба. Изборите се секогаш предизвик за Република Македонија и повод за предупредување и ветување од Европската Унија. Кога се избори, тогаш најчесто се слушаат фразите «Демократијата е на испит» и «Изборите се клуч за иднината на Македонија». Регуларноста на изборите е поважна од победникот. Успешно спроведените избори значат отворање на патот кон Европската Унија, преговори за членство. Рашче, 24. јуни 2006 година. Оружена престрелка помеѓу ДУИ и ДПА. Едно лице е рането, а две претепани. И двете големи партии се со оптимизам дека ќе победат на изборите. Македонија не смее да подлегне на изборните измами на партиите кои барат мандат играјки на картата на сиромаштијата, рече Бучковски. Кога од економска стабилизација тргнавме во развој, нема да дозволиме нова авантура. Македонио, доста се коцкаше во 98-та. Не е време сега на коцкари да ги победиме сите оние кои со лаги, со измами барат мандат од македонскиот граѓанин. Европската Унија ни ја затвори вратата. Тоа е пораката од Брисел до оваа влада. До оваа влада која што излезе со трие и веќе во самиот старт на кампањата остана без еднотие. Без Европа. Медиумите го истакнуваат големиот број неопределени. Но какви се шансите за победа? Откако во 2005 година ВМРО-ДПМ не ги доби локалните избори и со тоа расчистивме помеѓу некои скептици дали ВМРО-ДПМ или ВМРО-Народна ќе продолжи да биде главната партија во десницата. И откако во август 2005 почнавме да поведуваме на листите за рейтинг, значи на рейтинг листите, подршка на граѓаните. Пред изборите, значи зборуваме за онај период ноември-декември 2005 година, настанува изначувањето во анкетите. Значи тогаш, за прв пат, некаде ноември-декември 2005 година, дојдовме на соодност 1:1 со СДСМ на анкетите. И како одминуваше времето, така ние правевме одредена разлика. Веќе во 2006 година влеговме покомотно, поубедени дека следува победа на наредните избори на ВМРО-ДПМ, особено затоа што видовме дека владата на СДСМ, начело со Бучковски, поддржан од Црвенковски, нема концепт. Значи, не може ништо да смени. Лидерот на СДСМ и премиер Владо Бучковски и председателот Бранко Црвенковски не се во најдобри односи. Меѓу нив има недоразбирања и несогласувања. 2006 година СДСМ му се случи фијаско, кој е природен процес. Значи, ништо посебно внатре кај нив не се случуваше. Тој е природен процес на презревање на една материја. Значи, од 1991 година, истите луѓе, до 2615 година водеа партијата. Тука беа Тито Петковски, Никола Поповски, Бранко Црвенковски како шеф. Тука беше Радмила Шикеренска, која малку потоа беше вклучена во младите, а веќе како состранен политичар. Нема нови идеи. Меѓутоа, не можат и членовите на Социјалдемократскиот сојуз да си ја одбегнат одговорноста, бидејќи ништо не преземаат, за да дојде до некаква вистинска реформа во самата партија. И имавме една смешна ситуација при изборот на Владо Бучковски за председател на таа партија, дека гласови на 200 и кусур делегати партиски се пребројуваа од вечер кога се гласало, значи од 9 саат да речеме, до утрината во 2 или 3 саат са вајле 200 лифчиња. Тоа значи дека се пишувале на ново за да се направи резултат. Односите меѓу Бучковски и Црвенковски ќе останат на ниво на интерес на партијата. Нема да има вистинско помирување меѓу нив двајцата. Врвот си стана непријател сам на себе. Кавга со Тито Петковски, кавга со Никола Поповски, кавга со Лјупчо Јордановски од собранието, подолба на партијата. Тоа е една фактички абсурдно лева конзервативна партија или традиционалистичка партија која воопшто не се сообразува со времето. Одбива секакви внатрешни промени,
сака доживотен лидер. Народот бара друго решение, но алтернативата не може да биде Социјалдемократскиот сојуз, иако е тоа најсилна опозициона партија, само го држи просторот во опозицијата, опозицијата да не може да скокне и да го направи ефектот кој што е потребен во овој момент. Затоа и немаше нов квалитет. Затоа Црвенковски преживеа до ден денеска. Затоа не се случи ни кадровска, ни идеолошка, ни партиска, ни било каква друга промена во СДСМ, иако 2006 им беше одлична шанса. Радмила Шекеринска ќе се наметне како интегрирачки фактор, омилена кај меѓународниот фактор и безсомнителен политички багаж. Сепак, тоа не е доволно за успех на изборите. Ние тој период во значителна мерка го искористивме за подготовка на нашата програма. И тоа беше првата професионално подготвена програма во Република Македонија, во која што учествува голем број на луѓе, многу експерти, многу мислење се прибра. И со таа програма ние промовиравме и нов концепт и во подготовка на изборна програма и концепт подоцна во избори. Концептот беше што вклучивме многу мислења. Прв пат партијата отиде директно во стопанските комори, официјално, во синдикатите, во други зруженија кои што беа релевантни, кои што може да дадат добар приказ на ситуацијата и предвози како да се разрешат некои проблеми. Многумина аналитичари сметаат дека СДСМ греши во тоа што упорно се шлепа на рейтингот на Бранко Црвенковски. Лидерот на СДСМ Владо Бучковски размислува да му понуди на Велија Рамковски од партијата за економска обнова да биде носител на листата на коалицијата Заедно во Прилепско-Струмичката изборна единица. Економските, социјалните проблеми тлеа и натаму, сиромаштијата беше 30%, невработеноста близу 40%. Тогашната власт, предводена од СДСМ, се обидуваше да ги дури и козметички дотера тие податоци. И тогаш имаше манипулации со млекари, со стечајци, со социјални случаи и слично. И ВМРО излезе за прв пат најавувајќи една програма, значи нешто што помалку одстапуваше од дотогашната практика. Ангажиравме огромен број на домашни и понекои меѓународни експерти и се направи првата професионална програма на политичка партија во Република Македонија. Ја нарековме преродба во 100 чекори. И подосна беше квалификувана кратко како преродбата, значи програмата преродба. Избравме слоган, тоа беше Македонија има сила, затоа што верувавме дека навистина Македонија има сила да излезе од тој кошмар во кој што беше, во време во кое што економијата во Европа беше во залет, а кај нас беше во криза. На СДСМ и на Бучковски му одговараше да има што е можно помала излезност и намерно изборите беа закажани во средината на светското фудбалско првенство. СДСМ немаше концепт. Тие извадија некаква програма која што беше на брзина, како и се друго што правеше СДСМ направена, која што и не се ни трудеа да ја комуницираат со луѓето, да ја прикажат пред народ, бидејќи веројатно и немаше што многу да се пофалат со тоа, но им беше битно да покажат вака со раката, да извадат нешто и да речат, еве, и ние имаме програма, ама никој не смее да ја види. Вториот фактор беше појавата на една сосема реформирана ВМРО ДПМН, предводена од Никола Груевски, кој јавност да го перцепираше како технократ, како економист, како некој што е ослободен од политички страсти, некој што е многу прагматичен и некој што, значи, заедно со оваа програма што ја понуди, требаше да доведе до економско препородување на државата. Понудата на таа гарнитура беше економски менеджмент пред се и преку економскиот менеджмент решавање другите прашања. Се случи сосема обратно, добивме етно-македонски национализам од прилично лош палеолитски тип. И што покажуваат парламентарните избори? Кои се бројките? ВМРО-ДПМНЕ победува убедливо. Односот е 1,5 спрема 1. Во принцип, македонските граѓани велиме дека гласаат на избори против, а не за. И тоа се некако перпетуира од избори до избори. Меѓутоа, 2006 година сепак ми се чини дека на извесен начин беше јасен став на мнозинството во однос на победата на ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните видоа дека има концепт. Значи, до тогаш
не беа виделе концепт. Имаа само празни ветувања од типот поеден вработен од семејство или слични работи на тоа, но никогаш немаше пишан точно со колку пари ќе се потрошат, каков буџет, кој ќе биде носител на тоа и во кој рок, таков концепт. На толку многу проекти во него, подредени и опишани секој еден по еден, до тоа веш нема виден. Влез на една еуфорична етнонационалистичка гарнитура која влезе со економска програма, економска реформа, заврши во прилично лузерски национализам. Сега се одеше со ветување дека ќе ги зголемат пензиите за пензионерите. Може би и за колку посто, не се сеќам. Кај мене веднаш дојде овуѓе во партијата, велат, ајде ние да ветиме, а не е лошо малку и поголем процент од нивниот. Јас одговорив негативно, реков дека ние не сме во владата. Не ги знаеме состојбите во буџетот. Не знаеме дали има пари за тоа. И не знаеме дали ќе може да го исполниме. И затоа нема да ветуваме. А ако можеме, подоцна, иако не ветено, ќе го исполниме. И така и направивме. ВМРО-ДПМН освојува 44, СДСМ освојува 32 пратенички места. Секако дека економските очекувања на граѓаните беа пресудни и секогаш се пресудни. Ми се чини дека во целата политичка историја на Македонија, ако ги проследиме испитувањето на јавното мислење, се покажува кога ги прашувате граѓаните за што сте најмногу загрижени, кои се вашите најголеми проблеми, тие се секогаш поврзани со сиромаштијата, со невработеността и со корупцијата. Значи, ако на социјалдемократијата е преференцијално да се занимава со социјалните прашања и со есенцијалните слободи на луѓето, и ако на демохристијаните, како што се ВМРО, по дефолт им се важни елитистичките права, статусните белези, заштитата на политичките и економските елити во Македонија, тоа е за менето. 2006-та всушност е голем пораз на социјалдемократите, и практично една резултат, веројатно заслужен, бидејќи резултатот на владењето на Бучковски беше спонсор грешки, независно што ја и сега мислам дека неговата влада можеше да не внесе во со сите тие грешки во НАТО и да го реши спорот со името на многу поефикасен начин од ДПМН и гарнитурата која дојде подоцна. Но во другата смисла, осмислена конзистентност на владењето, да покажа слабости кои ги плати на изборите со еден драматичен пораз. Имате еден елитистички пристап кај една партија која по дефолт треба да се занимава со основното уставно начело, а тоа е дека државата е социјална држава и дека во државата сите собствености се рамноправни. Бидејќи ние не раскрстивме со доминацијата на обществениот капитал долго време заради погрешниот концепт и пристап на приватизација, кој им овозможи на политичките елити да носат парцијални одлуки во интерес на мала група на бизнисмени и на политичката елита, наместо ако се работи за СДСМ, тоа да го изведеше врз основа на прашањето на социјалдемократската опција, а тоа е ваучаризмот или прераспределба на капиталот на сите со развој на акционерство. На тој еден бран, значи, се појави премиер економист, од кој мнозина очекуваа дека така и ќе продолжи да се однесува. Значи, без многу емоции, без многу страсти, многу прагматично, дека ќе ги решава проблемите. И во тој контекст, навистина, програмата на ВМРО-ДПМНЕ внесе некои елементи на економска програма, иако моето лично мислење е дека оно што на Македонија од секогаш и недостасувало била силна, да речам, економска експертиза. Оно што е различно меѓу нив, тоа е внатре партиското реформирање. По заминувањето на Љупчо Георгиевски, што беше доблесно да ја препушти лидерската позиција откако ги изгуби изборите, што не беше доблесно за Бранко Црнковски, кој изгуби избори и кој остане на лидерската позиција.
настана еден современ начин на реформирање на ВМРО-ДПМН. Тој налет на смената на Груевски со Георгиевски овозможи наплив на нови, млади и образовани кадри во ВМРО-ДПМН, а СДСМ се затвори во една автархична политичка елита, самодоволна, до таа степен што не успеа внатре да се ребрендира, реформира и така натаму. Парламентарните избори се одржаа на 5 јули. Оценети се како најуспешни, најрегуларни избори во независна Македонија. ВМРО-ДПМН доаѓа на власт. Коалицијата за подобра Македонија освојува најмногу пратенички места. За подобра Македонија со ВМРО-ДПМН добива 44 пратенички мандати. За Македонија заедно, предводена од СДСМ, 32 мандата. Коалицијата ДУИ-ПДП 18, ДПА 11, Нова социјалдемократска партија 7, ВМРО Народна партија 6, ДОМ 1, ПЕО 1 пратенички мандат. Тоа беше почеток, значи, на, би рекла, може би враќање на некаква надеж дека до некаков пресврт ке дојде, иако ми се чини дека набргу се покажа дека голем дел од владењето на оваа гарнитура всушност се подпираше токму на тие медиумски пропагандни ефекти во смисла на подтикнување на очекувањата. Значи, оно што реално се случуваше беше далеку под нивото на оно што се ветуваше. Ја лично сметам дека е подобро да не ветиш, па да изненадиш, отколку да ветиш непромислено и потоа да разочараш. Тоа многу повеќе ги разочарува луѓето и ги свртува против тебе, отколку кога ќе бидеш повозражлив на ветувањата, меѓутоа подоцна да покажеш дека е и нешто што не си го ветил, си нашел начин да го исполниш како што беше она што ние го направивме подоцна со зголемување и на пензиите, и на платите во јавната администрација, и на социјалните помошти на граѓаните. ВМРО-ДПМН е партија на млади, менаџерски ориентирани луѓе. Поддршката што ја добија е од земјоделците, менаџерите и младите бизнисмени. Во партијата сметаат дека најважен фактор за успехот е програмата «Преродба во 100 чекори». Лидерот на партијата Никола Груевски програмата ја смета за сериозно ветување и предизвик. Целта е висока, но до неа се стигнува со конкретни чекори. Новата програма на владата предвидуваше 5 стратешки приоритети. Првото беше економија, привлекување на странски инвестиции, отворање на нови работни места, раст на економијата. Второто беше силна борба против криминалот и корупцијата. Третото, одржување на добри меѓуетнички односи, имајќи во предвид дека сме мултиетничка држава, испроведување на Охридскиот рамковен договор. Четвртата беше влез во Европската унија и НАТО, односно правење на реформи кои што ќе не придвижат кон НАТО и кон Европската унија и Европската унија. И петата, засилени напори за поддршка на образованието и доближување на образованието колку што е можно повеќе кон младите и кон што поголем број млади. Акцентот е врз решавање на економски проблеми, но се ветуваат и повеќе пари за образование, субвенции за земјоделците, развој на информатичка технологија, вложување во култура, спорт и туризам. Некои од ветувањата на Груевски. Намалување на ДДВ, најниски даноци во Европа. Изградба на 2500 социјални станови. Инвестиции во енергетиката и познати странски брендови во земјата. Рушење на монополот на Телеком. Дека оваа влада ќе се ангажира повеќе за расчистување на аферите и борба против корупцијата и криминалот. Економскиот манифест како основа за новата коалициска влада. Кои се коалициони партнери на ВМРО-ДПМН? ВМРО-ДПМН и партнерот од албанскиот блок, ДУИ или ДПА? Меѓународната јавност притиска за ДУИ. ВМРО-ДПМН е повеќе за ДПА. ВМРО-ДПМН ги избира ДПА. Првата одлука на владата што ја донесовме беше на првата седница на владата. Прва точка на дневен ред беше првото исполнување на наше ветување, намалување на ДДВ за земјоделците од 18 на 5%. Тоа го бевме ветиле и во тоа време тоа беше тема
Значи земјоделците долго време го бара и владата им викаше како тоа е невозможно, дека ќе се изгубат многу пари во буџетот, дека ќе дојде до големи проблеми. Ние го направивме на првата седница, прва точка на дневен ред, прва одлука на владата, намалување на ДДВ за земјоделците, за земјоделските репроматеријали, машини и така натаму од 18 на 5%. Поголемиот дел од министрите се школувале надвор. Господин Ѓорѓе Иванов, како политички аналитичар, ќе коментира дека младоста не е хендикеп. За него, предноста на младоста е во тоа што новите министри не се поврзани со старите полициски структури, не се поврзани со криминалот, немаат досиеа. Меѓутоа, многу брзо се соочивме со нешто што не го очекувавме. Значи, неполни 10 на 15 дена откако влеговме во владата, констатиравме дека е блокирана сметката на владата и дека владата има пари нула. И затоа банките ја блокирале сметката на владата. Испитавме што е работата и видовме дека одеднаш судовите пуштиле многу судски извршни решенија да се наплатат од рочишта што биле преходно, кои што ги добиле некои странки, фирми или граѓански лица. Меѓутоа, долго време судиите ги чувале и не ги пуштале во функција, во извршување, и чекале да дојде нова влада. Најверојатно под некаков притисок на претходната влада, тие ги пресудувале, но не ги пуштале на извршување. Само што влеговме во владата, немаше 10 дена, 15, дојде до сите тие судски пресуди, се пуштија и се блокира сметката на владата и ние месец или два бевме со блокирана сметка. Тоа беше прв пат во историјата на Македонија да има блокирана сметка и таа не зачека на почетокот на мандатот. Значи, не можеме да кажеме дека сме нашле празна каса, туку дека сме нашле празна каса со многу долго. Луѓето кои се родија, кога ние се формиравме, сега имаат 30 години. А луѓето кои се родија, кога престанавме да свириме, сега имаат 10 години. Не би со стварно, можам, нека звучи скромно или нескромно, можам да ви кажам дека армираше и бетонираше некои сериозни темели за она што денеска се нарекува world music или етно мюзик. Многу ми е драго што повторно ќе свирам со старите другари, старите соработници. Едве чекам да излеземе на сцена и на сите оние што се бават со музика да им покажеме како тоа се прави. Започнува изградбата на Американската амбасада на Кале. Побројни дебати, противења, реакции. Новата амбасада представува крупна американска инвестиција во земјава и израз на довербата во иднината на Република Македонија како независна, стабилна и мултиетничка држава, изјави Джилијан Миловановиќ, амбасадор на Соединетите држави во Република Македонија. Со новата амбасада се очекува дека ќе се зајакнат односите меѓу САД и Македонија. Пред се на планот на спорот со името со Грција. Економската активност во светот во 2006 година продолжи со забрзан раст, при што светскиот аутпут реално се зголеми за 5,2% во однос на претходната година. Земјите во развој остварија стапка на раст на БДП од 8,2%, а развиените земји од 3%. Обемот на светската трговска размена беше зголемен за 8,8% на годишно ниво. Светската цена на суровата нафта континуирано растеше, со што годишниот просек достигна износ од 65 долари за барел, што представува годишно зголемување за 20%. Овој скок на нафтата
не ја подгреа инфлацијата во развиените земји, каде забележа благ раст од 2,3%, додека кај земјите во развој беше повисока и изнесуваше 5,6%. Новата влада на Република Македонија, која го презема мандатот по парламентарните избори во јули 2006 година, во рамки на усвоената економска програма се фокусира на остварување на две стратешки цели. Одржување на макроекономска стабилност во смисла на ниска инфлација и стабилен девизен курс на денарот и поттикнување на одржлив економски раст и забрзани структурни реформи со цел обезбедување подобар животен стандард за македонските граѓани. 2006 година беше година на промени, година во која што во првата половина од годината Социјалдемократскиот сојуз ја водеше владата, некаде во од август натака се случија промените и се промени владата, така што би рекол дека тоа и ги обележа движењата на економски и на политички план во таа година. 2006 година некако како два периода може да се издваат, првиот период или првата половина во која што веќе беше влада во заминување и новиот период во кој што дојде нова влада. Се разбира во вториот период започна некои реформи, некој нов начин и концепт на однесување, би рекол, на владата во однос на економијата и на бизнес секторот. Економската состојба во 2006 година беше прилично тешка. Единствена светла точка може би беше тоа што Македонија пресно беше станата кандидатски земја кандидат за членство во Европската унија, па тоа даваше некаква надеж дека би можело за релативно брзо време да се подобри амбиентот за инвестиции со тоа што државата ќе беше подложена на странски инвестиции. Македонската економија во 2006 година беше доста стабилна, но немаше значителен економски раст. Македонија некаде на крајот на 2005 година ја достигна рекордната највисока стапка на невработеност од над 38%. И имаше низок економски раст во периодот на така наречените златни години на светската економија од 2002 до 2007. Македонската економија растеше со ниска стапка на пораст, што не беше доволна за да ги подобри состојбите во делот на невработеността, животниот стандард и слично. Во 2006 година се случи еден пресврт на политичка сцена во Македонија, во насока на да се ослободи една, дојде нова сила, нова надеж на економско движење. Тоа значеше многу за македонската економија во 2006. Значи, целиот народ се опушти со една нова надеж на економско движење, значи една спрега до сега што до 2006 што имавме ние помеѓу политички партии ВМРО и СДСМ, дојде една реформирана ВМРО за време на изборите на во полугодието на 2006 година и надежта кај населението се зголеми. Според податоците за 2006 година, бруто домашниот производ забележа пораст од 5%. Притоа, растот на БДП е постигнат во услови на ниска и едноцифрена инфлација од 3,2%. Дисциплинирана фискална политика со дефицит на централниот буџет од 0,5% од БДП, намален долг на централна влада од 7,5% во однос на претходната година, намалување на невработеноста од 1,3%, како и силен пораст на кредитирањето на приватниот сектор од 30,5%. Ваквиот позитивен макроекономски амбиент беше добра основа за реализирање на амбициозната економска програма на владата на Република Македонија за наредниот период. Тоа се карактеризира, значи, во период кога почнуваат, значи, реформите за и се зајакнуваат реформите што се однесуваат за деловната клима. Ни се допадна тоа што отворивме еден редовен диалог во кој што нашите забелешки, нашите предлози, сугестии беа сериозно разгледувани и со аргументи и против аргументи се доаѓаше до одредени решенија кои што, да кажам, одговара и на владата како една страна на партнерството и на бизнес заедницата. Во конкретен случај можам да зборам за Сојузот на стопански комори. Веднаш ја започнавме дебатата за воведување на рамен данок и намалување на даноците, на персоналниот данок на доход и данокот на добивка, бидејќи така бевме ветиле. Имаше многу противници, опозицијата беше против, велеше дека тоа е погрешен концепт, дека ќе остане буџетот празен. СДСМ тогаш не нареше земјоделско-селанска влада со конзервативно-црковна провиненција, затоа што
со првиот ребаланс драстично ги зголемивме парите за земјоделците и наместо во четвртата година, како што им бевме ветиле дека ќе дадеме 20 милиони евра субвенции, ние веќе до декември 2006, од 5,5 колку што беа до тогаш, ги направивме 20 милиони евра и тогаш го добивме епитетот, кажам во негативна смисла на зборот, иако нас не беше горда тоа што го чувме, дека сме земјоделско-селанска влада со црковно конзервативна провиненција. Почнаа подготовките за воведување на рамен данок, значи промена на даночниот концепт како клучна промена во економскиот сегмент на политиките и мислам дека тоа беше силен сигнал за сите економски субјекти, за приватниот сектор, дека доаѓаат подобри времења, односно дека ќе дојде до намалување на даноците, до поедноставување на даноците преку воведувањето на рамен данок по стапка од 10%, што се случи подоцна на почетокот на 2007 година. Се воведа и некои други за волја на вистината давачки, меѓутоа тие повеќе одговараа на пазарните услови на стопенисување и нас како фирма реално ни одговара. Така да со намалувањето на давачките и со зголемените инспекции како фирма нас ни одговараше, бидејќи на тој начин и онаа што имавме нелојална конкуренција полека почнуваше да го губи здивот, бидејќи ако ние плаќаме даноци, некој друг не плаќа даноци, имаат поевтини цени на производите и на тој начин не конкурира нелојално. Преходно имавме разговори со Меѓународниот монетарен фонд, со кој што имаше преходен аранжман, кој што се уште не беше завршен и требаше да заврши некаде до пролет или летото 2007 година, така што бевме врзани да продолжиме со нив и бевме врзани да се консултираме со нив. МММФ дојдоа, ја видоа нашата програма и рекоа дека влечиме многу рискантен потек и дека со намалувањето на даноците можеме да ја доведеме во опасна земјата, да се намалат приходите во буџетот и да се соочиме со сериозен проблем. Ние кажавме дека нашите пресметки не убедија дека тоа нема да се случи и дека нашиот концепт е дека ако ги намалиме даноците и воведеме посилна даночна дисциплина, ќе имаме повеќе пари во буџетот отколку со зголемени даноци. Понатаму буџетското планирање, подготовката на органите за користење на средствата од ИПА, тоа е инструментот на Европската унија за предпристапна економска помош и слично. И направивме промените и веќе следната година, кога дојдоа, некаде при крајот на аранжманот во мај-јуни, јавно признаа дека владата беше во право. И затоа што имавме 20% повеќе приходи само во првите 6 месеци од 2007 година, откако се воведе новиот концепт со намалени даноци и со рамен данок. Се разбира, ја зајакнахме даночната дисциплина, која што не е важна само за да се приберат повеќе пари во буџетот, туку е важно да се обезбедат еднакви услови на работа на пазарот за сите пазарни субјекти. Оние кои што во минатото, додека беше СРСМ на власт на огјален начин да не плаќаат даноци, веќе се соочија со проблем. И видоа дека со новата влада тоа нема да може да оди така. Порастот на економската активност во 2006 година предизвика соодветно зголемување и на обемот на стоковната размена, при што во анализираниот период извозот на стоки забележа пораст од 16,5%, при истовремено зголемување на увозот за околу 16,6%. Остварувањата во реалниот сектор и зголемената економска активност имаа соодветен позитивен одраз и врз социјалниот сектор во делот на вработеноста. Требаше да се направат огромни реформи во подобрување на деловната клима и Македонија тука направи огромен чекор. И тоа економските субјекти, приватниот сектор го вградија во нивните очекувања и перцепции и планови за таа година. Така да економијата заврши со раст од околу 4%, имаше во тој дел значи инфлација од 3%, отприлика значи она што се очекуваше, и невработеноста за толку колку што имаше време новата влада да ја намали, значи на некаде на ниво 36%, значи за 1-1,5% се намали невработеноста во таа година во последните неколку месеци. Во 2006-та бројот на вработени забележа раст од 4,6% во однос на 2005-та година. Стапката на невработеност на крајот од 2006 година изнесуваше 36%, што представуваше намалување за 1,3% во однос на претходната година.
Просечната нетоплата изнесуваше 13.518 денари и забележа номинален раст од 7,3%. Реформите за унапредување на системот продолжија и во наредните неколку години. Како резултат на тоа, Македонија стана лидер во Европа и на петтото место согласно индикаторот започнување на бизнис во последниот Doing Business извештај на Светската банка. Тоа беше и година кога започна реализацијата на еден од најзначајните реформски проекти во државата, наречен регулаторна гилотина, кој што вклучи анализа на законските решенија за преку 1000 законски и подзаконски акти. Значи, искратување на таа постапка која што траеше со месеци да се сведе на период кога сега на 4 часа, значи во регистрација на бизнес во Република Македонија. И да се спроведе оној концепт што ВМРО-ДПМН го навести при доаѓањето на власт, бизнискратија наместо бирократија. Регулаторната гилотина ги ослободи сите оние процеси или административни закони и бариери кои беа закочени во системот за развој. Регулаторната гилотина беше позитивно прифатена од наш стопанствениците и се вклучивме во голема соработка со владата во регулаторната гилотина, каде што укажувавме на големи пречки или на закони и административни блокади кои што не дозволуваат за брз развој и за брза адаптација или за брз раст на стопанството и на економијата во Република Македонија. Посебно, да кажам, промовирањето на Македонија во светски рамки беше нешто што посебно можам да го извадам од тој период. Тие две мерки, како и мерката за брзо отварање на предпријатија, можам да ги извадам како мерки кои што допринесува за раздвижување на економскиот, на деловниот амбиент во Република Македонија. Се зафати со забрзување на процесот на денационализација. Именно, неколку збора би сакал тука да кажам, затоа што ситуацијата што ја затекнахме беше немалку поволна, можеше со некои решенија и ставови на претходната влада да тргне во сосема погрешна насока. Што мислам овдека? Мислам на следното. Во 2005 година законски беше завршен рокот за поднесување на барања за денационализација до крајот на годината. И законското решение беше дека сите оние што не поднеле барање, тоа може да го сваруваат преку судовите во Република Македонија. Мислам дека од оваа перспектива направивме одличен потек. На некој начин го спасивме процесот и избегнахме големи штети што може да се случат и за граѓаните на Република Македонија во тие судски постапки и за буџетот, затоа што процесот ќе започнеше да се одвива многу хаотично. Па тоа нас не охрабри да како фирма отвориме подружници во прво во Битола, па потоа во Косово и во Албанија 2006-2007 година. Бидејќи сметавме дека основата на македонската економија и условите за стопанисување во Македонија ќе бидат стабилни и се стабилни и дека можеме тоа да ни овозможи да инвестираме надвор од земјата и да го прошириме бизнисот и со тоа да подобриме нашата конкурентност. СДСМ – почеток на лидерската криза. По изгубените избори СДСМ намета на медиумите на членството. Бучковски одбива да поднесе оставка, но на конгресот на партијата, одржан на 7 октомври 2006 година, му е изгласана недоверба. Не дозволија внатре фракционерски борби, што на Запад е сосема демократско партиско начало. Затоа вие имате од СДСМ издвојување на Тито Петковски, потоа една комунистичка номенклатура околу демократска алтернатива на Васил Топурковски. Бранко Црвенковски е председател на Република Македонија и формално не може да влијае врз негативните текови во партијата. Во 2006-та Георгиевски наводно добива бугарско државјанство врз основа на бугарско потекло и декларирана бугарска национална свест. Добива и адреса во Благоевград. Оваа негова постапка ќе предизвика полемики и жестоки коментари во Македонија. Реакции има и во Бугарија. Лидерската криза во СДСМ
Бранко Црвенковски како председател на Република Македонија, а не на СДСМ, и бугарштината на Георгиевски и ВМРО Народна партија, ќе му го расчистат патот на Груевски, неприкосновено да владее на политичката сцена во Македонија. Македонија станува прва земја покриена со интернет. Соравија го купи светскиот бизнис центар за 10 милиони евра. Во наредните две години, во објектот беа инвестирани околу 20 милиони евра, со што беше модернизиран во современ шопинг центар со деловен простор. Словенечки Телеком купи 76% од македонскиот интернет провайдер ОнНет за околу 5 милиони евра. Во 2006 година започна да функционира вториот столб на пензискиот систем. Во бизнисот влегоа две компании – Комерцијална банка преку КБ Прво пензиско друштво и НЛБ Тутунска банка преку НЛБ Нов пензиски фонд. На 14. септември обвинетите Љубе Бошковски и Јохан Тарчуловски во затворот во Шевенинген, Холандија, беа посетени лично од премиерот Никола Груевски, кој беше придружуван од вице-премиерката за евроинтеграција Габриела Коневска-Трајковска. На сите нас тешко ни падна она што и се случуваше на Македонија преку 20 луѓе однесени во Хаг. И ние како влада правевме се што можеме да им помогнеме. Едниот од притворените побара поддршка преку финансирање на ангажманот на адвокати и зема странска адвокатска екипа покрај домашната. Откако дојде до промената на власта по парламентарните избори во 2006 година, се донесе соодветен закон за соработка со Хашкиот трибунал и почитувајќи ги нормите на меѓународното право, Република Македонија пред се го почитуваше собственото право и согласно тој закон се однесуваше секогаш кога од нас од трибуналот беа барани одредени докази, увид во документација. За жал, вториот, Јохан Тарчуловски, одлучи да не зема странска екипа, која што има повеќе искуство во водење на предмети пред Хашкиот трибунал. Се одлучи само со домашен адвокат да оди. Ние му понудивме, доколку тој сака, но тој во тој период не сакаше. Тој побара подоцна, го смени ставот дури од како дојде првостепената одлука на Хашкиот трибунал, кога требаше да се оди на второстепена, да се поднесе жалба, тогаш. Исто така, со оглед на тоа што се работеше за лица, представници на безбедносните сили кои таму беа обвинети, ние како институции, како држава, направивме максимален напор да им се помогне на тимовите на одбраната на двајцата обвинети во Хаг. И во една прилика, кога го посетивме, рече дека сега е свесен дека може би погрешил што не ја прифати понудата од страна на владата да ангажира странска екипа на адвокати кои што имаат подолго искуство во бранење пред Хашкиот трибунал. Ова беше прва посета на највисоко државно ниво за време на 2,5-годишниот престој во затворот на екс-министерот за внатрешни работи и на бившиот полициски командант. Во контекст на пристапувањето на Македонија кон Европската Унија кон крајот на 2006 година, владата ја подготви првата предпристапна економска програма за периодот 2007-2009 година, која од страна на Советот на Министрите за финансии и економија на земјите членки на ЕУ беше оценета како квалитетен, сеопфатен документ за економската политика на Република Македонија.